почитуван заменик министер, сакам да се заблагодарам што пред целата македонска јавност го кажавте она што ние веќе година и пол, две години наназад го зборувавме. Значи, не било во главите на ВМРОвците, како што вие овдека од првиот до последниот ни зборувавте, како што секој од вас зборуваше кога ќе излезеше на пресконференција од вашиот партиски штаб, тоа било вистина. И добро е што лагите на Социјалдемократскиот сојуз од ден на ден се разоткриваат и паѓаат во вода, така еве и со ова. Заменик министерот во одговор на колегата Стеван Анџија кажа всушност и колкави се казните кои што ќе треба да ги плаќаат граѓаните на Република Македонија. Па, почитувани мои прилепчани, че си плаќаме. Че си плаќаме сите кои што не го познаваме јазикот кој што го зборуваат 20% од заедниците во Република Македонија. Че си плаќаат докторите, че си плаќаат пензионерите на кои што им ги зголемивте пензиите за 36 денари. Че си плаќаат земјоделците, че си плаќаат професорите, че си плаќа администрацијата. Почитувани сограѓани, исто ќе си плаќаме сите, без разлика дали доаѓаме од Пелагониски или Полошки регион. Ви благодарам.